Татко пријавил во полиција дека неговата малолетна кирка била истепена од незини соученички од средното училиште каде учела. Инцидентот се случил во октомври минатата година, но тој дознал од како му го пратиле видеоматериалот каде се гледа дека неговата кирка била физички нападната од две малолетнички. Настанот е потврден и од страна на полицијата и се превземаат соодветни мерки за случајот, велат од МВР. Психолозите велат дека многу често на оваа возраст емотивните проблеми се решаваат со физичко наследство. Тепачките или караниците или нервозите за момчиња и за девојчиња секогаш ќе ги има, нели тоа е еден период како што рековте во кој што нормално младите ќе ги најдуваат своите први симпатии, љубови, своите први релации со некој што му се допаѓа, ама не е секогаш решението, например, во овој случај Степан на девојката, а не е утврдено кој е виновен, нели? Затоа би требало да им помогнеме на младите да подобро рационално размислуваат и навистина да ги решаваат своите проблеми во релацијата во која што се наоѓаат. Стојановско објаснува дека е добро да има контрола од страна на полицијата пред училиштата, автобуските постројки, така сите ќе имаат и поголема сигурност. Ама оно за што ние сега збориме е превенцијата, како да тие млади луѓе не дојдат да бидат уапсени од полицијата. Значи, ќе им помогнеме и на полицајците, прво да имаат помалце работа и да се расправаат со малолетни лица, ама наша обврска е како тие млади луѓе да не дојдат во ситуација да морат да бидат ловени од полицијата, однесени на сослушување, како нивните родители да не морат да бидат изложени на сета она постапка што доаѓа после тоа, односно да им помогнеме на луѓето што помалце да имаат контакт личен со полицијата, да ги среќаваат полиците, да им викаат добар ден или да побараат помош, ама да не бидат тие што ќе бидат изложени на една полициска истрага. Последната тепачка во центарот на Скопје со физичка пресматка се уште чека судска пресуда.